Победа над Стружанка, тежок противник кој ретко го совладуваме дома, меѓутоа, еве сега успеавме, иако можевме можеби со повеќе голови, таква е играта, ако не се внимава ќе те казнат. Се игра и возвратен четвртфинален натпревар, што очекуваат. Така е, не ретко ги добиваме Стружанка, туку прв пат ги добиваме Стружанка во нашата ракометна историја. Денеска добар натпревар, првото полувреме имавме, го завршивме со шест гола разлика. Константна добра игра и во одбрана и во напад, имавме добри моменти и тоа се покажа на крајот на првото полувреме. Во второто полувреме продолживме исто така со цврста игра во одбраната, меѓутоа имавме неколку грешки кои противникот знаеше да ги искористи покрај нивното искуство, бидејќи тие играат и во Суперлига. Грото од оваа екипа, три-четири ракометарки играат и во суперлигашката конкуренција. Сакам да кажам дека овој прв четвртфинален натпревар сакаме да го посветиме на нашиот член, ова кој прерано напушти. Нашите деца и нашите членови изразуваат сочувство. Се надеваме дека во иднина, заедно со нејзиното семејство, ќе направиме еден меморијален турнир посветен на неа. За една недела не очекува возвратен натпревар во Струга. Ќе излеземе со отворени ракавици, со отворен гард. Нема да се предадеме. Се надеваме дека пак ќе бидеме во четирите најдобри во Македонија во оваа конкуренција. Благодарам.